Денес нема да зборувам за негативностите, но набројувањето на некои факти ве молам да не го сфатите како критизерство. Не можам и да не напоменам дека сме во сала која е истата од времето на социјализмот. Не можам, а да не кажам нешто за фасадата која што насекаде, некаде се распаѓа. Не можам да не кажам дека никој до сега не слушнал за старите операциони сали, подеднакво стари како и оваа сала. Но ова не е ден за тие работи. Ќе се задржиме на традицијата и моќта на оваа институција, зашто тоа е алката која не држи овде, која што ги извлекува сите атоми од нашите интелектуални сили. Тоа е лајт мотивот на гордоста. Да се биде дел од оваа некогашна воена, а сега градска општа болница 8 септември. Но таа традиција не тера, сакале или не, да се повикаме и на максимите на еден Аристотел, на еден Хипократ, дека традицијата е темелот на кој што се надградува новото, напредното и научно поткованото. Почитувани пријатели, исправени сме пред предизвикот оваа болница да зачекори понапред од она што е традицијата, да ги согледаме убавите работи, но и длабоко да завлеземе и во нашите грешки и за тие да бидат основа на нашиот иден развој. А тој развој за нас значи создавање на најмодерниот, најопремениот, најфункционалниот и стручно најпоткованиот дел од македонското здравство. Само така и никако поинаку има смисла и моето појавување овде и мојот труд во оваа болница. Овде сакам посебно да ги поздравам вработените во болницата. Посебна ми и должна почит заслужуваат сите вработени, сите колеги и колешки кои низ овие ходници ги оставаат не само од својот огромен интелектуален потенцијал, туку и неретко и голем дел од своите приватни животи.